Зашто е ова витамини прави за астронаути здрави? Јас ти кажав дека сакам да бидам астронаут. Срцка моја, конечно ќе ти го остварам сонот да можеш да бидеш астронаут здрав. Како што можеш да видиш во теке прекрасната кампања на Бимилк. Молим те, сврти се оваму тебе да те замислат како... Леле, знаеш колку сум возбудена? Новата кампања на Бимилк за витаминското млеко кое што ќе ни овозможи да станеме и здрави астронаути. Има внатре забава и ќе те носам на една забава. Што сте вие денес, кажете им? Леле, а ќе викнете ли една со мене? Витамини прави за астронаути здрави. Најсилно што можете. Ќе викнеме? Витамини здрави за астронаути! Кај сте тргнале сега? Ќе ми кажете кај ќе одите? Месечината! Ќе одиме на месечината. Одиш во школа? Да. Да. Во кој? Па јас Ведран Чернодрински. Тоа каде се наоѓа? На Плутон, на Ураниум, на Земјата? На Земја. На Земјата. А јас ќе ве однесам сега на едно патување да видите што доживеа нашите астронаути здрави, кои што пијат витаминско млеко. Стефи, ти кажав денеска дека ти имам подготвено едно изненадување. Добро, не е казна сепак. Нема да биде казна, затоа што дојдов на едно прекрасно место, овие прекрасни дечиња малце ме разнежнија. Да, од кај знаеше? Ќе се утепам. Затоа вака, ќе ти дадам едно витаминско млеко, како би можела следната емисија да ме победиш, конечно. Да, написи има 10 витамини и верувај ќе ти даде многу. А, е така. Ќе си ги прочиташ дома. А сега, драги гледачи, и вас ќе ве однесеме на едно незаборавно патување, да видите Бимилк што подготвија специјално за вас. Ајде да летаме. Steffi, I am your father. This is a small step for man, but giant leap for mankind. Во превод, ова е мал чекор за човекот, но голем за човештвото. Hello! Сега имаме во живо јавување до нашите сакани, директно од месечината. Многу ве сакам. Тато, сите ве сакам. А сега ќе ви покажам нешто што ниеден човек до сега не го направил. Ќе проверам дали има кислород на месечината. Немам гајле, можам слободно да дишам.